За вашето утрешно мени како десерт ви предлагаме да подготвите салама од кокос. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 100 грама кокосово брашно, три лажици какао, 35 лажици мелени бисквити, 125 грама маргарин, 20 лажици шеќер, четири филџани вода. Потребно време за подготовка на овој десерт е 20-ина минути. Десертот го подготвува мајстор готвач слаткар Лиле Мицкова. На оган ставаме едно тенџере и во него додаваме три филџани вода. Потоа во тенџерето додаваме 15 лажици шеќер и промешуваме за шеќерот побрзо да се растопи. На оган ставаме уште едно тенџере и во него ставаме пет лажици вода и пет лажици шеќер. Потоа во второто тенџере додаваме 125 грама маргарин и ги промешуваме двете тенџериња за побрзо да се растопат состојките. Во второто тенџере додаваме 100 грама кокосово брашно и промешуваме. А во првото тенџере додаваме три лажици какао и мешајќи додаваме 35 лажици мелени бисквити. Мешаме додека смесата не се изедначи, па двете тенџериња ги тргаме од оган. Со раце земаме од црната смеса и формираме поголеми топки. Потоа на алуминиумска фолија, намрсена со масло за јадење, наросуваме шеќер. Целата темна смеса ја плескаме најпрвин на рацете, а потоа на фолијата. Врз темната смеса ја редиме белата смеса и заедно ги виткаме во ролат. Ролатот го завиткуваме во алуминиумска фолија и на чинија го ставаме во замрзнувач да се стегне. Откако колачот ќе се стегне, го вадиме од замрзнувач и го ставаме на даската за сечење. Ја отстрануваме фолијата и со остар нож сечеме парчиња со дебелина од 1 сантиметар. Парчињата салама од кокос скалесто ги редиме на чинија за послажување. На здравје!